Нови бомби осамнаа на YouTube каналите. Во последните два аудио фајлови кои се прикачени на видео платформата од корисникот со име Зоки Истина, наводно се слуша гласот на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Како што пренесуваат порталите, во разговорите се слушаат пцовки и погрдни зборови за шарената револуција и за владиката Наум. Наводно Заев со соговорникот зборува за претходните парламентарни избори, за тоа дека шарената револуција нема да може да истрча сама на изборите, односно дека заедно со СДСМ сите би настапиле како шарена коалиција. Шарена револуција, 4,8%. Која шарена револуција? Тие не се партија, бе. Да се формираат како партија тие. Не може да се формираат. Јас го регистрирав тоа, кај ќе се формираат. Како ти го регистрира? Па го регистрирав, шарена коалиција ќе биде кога ќе излеземе. Шарена коалиција, а? Се ќе соберам на купче, и шуто и рогато, све. И после ќе ги пуштиш низ вода. После мамето ќе им го, сите што ќе влезат кај мене во коалиција. Во другиот аудио материјал, каде наводно Заев разговара со непознато лице, се слушаат погрдни зборови за владиката Наум. Дедо Наум? А? Дедо Наум владиката. Кој бе? Па верник. Не бе, ни он, он е близок со Хари Мари и он не ми направи муабет за тоа. Не, океј, оној наш владика е струмички, не можам да кажам дека не сум се видел со него, сум се видел. Каков човек е он? Со сите бои обоен, измачкан, не знам дали ќе мине повеќе време со мене или со Сашо. Изутринава исто така на YouTube се појави и бомба во која се тврди дека се слуша гласот на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Наводно тој потврдува дека екс-директорот на УБК Сашо Мијалков давал два пати по 5000 евра за партиски активности на ВМРО-ДПМНЕ.